На државниот натпревар по технички предмети, на кој се натпреваруваа ученици од Средното општинско училиште „Гоше Викентиев“, средношколците од Кочани освоија високи награди и пофалници. Учениците Марина Иванова, Славко Дејанов и Стефан Васевски го освоија третото место во профилите во кои се натпреваруваа. Јас сум Марина Иванова. На државниот натпревар кој што се одржа оваа година во нашето училиште, од профилот техничар за транспорт и шпедиција го освоив третото место под менторство на неколку професори, професор Тоше Манасиев, Златко Петрушев и Љубинка Ристова. Јас сум Славко Дејанов. На државниот натпревар кој се одржа во СОУ „Гошо Викентиев“ оваа година освоив трето место со ментор Тони Велков. Се натпреварував во профилот електротехничар, енергетичар и сум задоволен од постигнатите резултати. Јас сум Стефан Васовски, освоив трето место на државниот натпревар по струката електротехничар за компјутерска техника и автоматика под менторство на Гордан Анастасов. Додека учениците Виктор Јосифов и Антонио Јованов го освоија првото место. Јас сум Виктор Јосифов, кој се натпреварував на државниот натпревар кој се одржа во нашето училиште од профилот електроинсталатор и монтер под менторство на професорот Анкица Јакимовска и Тасе Јакимовски и го освоив првото место. Јас сум Антонио Иванов, кој се натпреварував на државниот натпревар што се одржа во нашето училиште, освоив прво место под менторство на професорот Ивица Јорданов, профил автомеханичар. Двајца натпреварувачи добија пофалници. Ова е уште еден од многуто успеси за учениците од ова училиште. Директорот Димче Сребренов им честита за постигнатиот успех. На 5 мај нашето училиште беше домаќин на државните натпревари на средните стручни училишта, 36-ти по ред. Ние како домаќини мислам дека се покажавме добро, организациски сѐ помина во најдобар ред, немаше некои забелешки од присутните гости. Беа присутни 22 училишта со 140 натпреварувачи и сѐ помина во најдобар ред. По завршетокот на натпреварите беа доделени и наградите. Како и секоја година, и оваа година нашето училиште покажува одлични резултати. Од девет профили во кои се натпреваруваме, имаме во седум освоени места или пофалници. Ова е можност на сите ученици, натпреварувачи кои освоија место, во мое лично име и во името на училиштето да им го честитам постигнатиот успех и понатаму да им посакам овие знаења стекнати овде да ги искористат понатаму во професионалниот живот. На натпреварот учествуваа 140 ученици со околу 100 ментори наставници од 22 училишта од Република Македонија, кои што се натпреваруваа во 13 профили во трите струки: електротехничка, машинска и сообраќајна струка, и тоа во девет профили во четиригодишното образование и во четири профили во тригодишното образование.